Дозволата за изградба на затворениот базен во Штип е во далечната 2020 година, со рок на извршување од 18 месеци. Подоцна по пробиениот рок за изградба и по 2,5 години. Граѓаните се прашуваат каде е затворениот базен. Истакнаа денеска на пресконференција од Општинскиот комитет на ВМРО ДПМН Штип. Оттаму вела дека СДСМ бесрамно со лаги и манипулации дојдоа на власт, така и ќе заминаат во политичка пензија. Дали се исплатени парите на граѓаните во износ од фантастични 600.000 евра? Неизведувачот. Доколку се исплатени? Зошто базенот во Штип е нефункционален? Дали е покрената постапка поради пробивање на рокот за градба и пуштење во употреба на објектот со цел заштита од злоупотреба на парите на граѓаните? 7 години СДС преку одговорните на институциите се однесуваат неодговорно, неажурно и манипулативно, кога се во прашање ветени, отпочнати и нереализирани проекти на штета на граѓаните. Зошто СДС и Бочварски, поради лошиот изборен резултат на локалните избори и фијаското кое што ќе го доживеат на предстојните избори, ги казнуваат граѓаните на општина Штип со нереализација на веќе започнати проекти по примерот на клиничката болница во Штип. Јорданов и ДПМН се единствените кои беа противници и создаваа хистерија за изградбата на покриениот базен, додека централната власт на СДСМ е онаа која обезбеди средства за покриениот базен, вратија од општинската организација на СДСМ Штип. Во меѓувреме го повикуваме координаторот на ДПМН да одржи пресконференции пред паркот со езера кај Мирјанина црква, пред новата реконструирана бања Кежовица, пред обиколницата до Ново село, пред новиот стационар за кучиња скитници, на атлетскиот стадион, пред проширениот булевар Партизанска. Можеби координаторот Иванов ќе одржи иста ваква пресконференција, како советник во Советот на Општина Штип и ќе им објасни на штипјани како патриотски изгласаа покачување на цената на водата, повисока цена за собирање смет, зголемена стапка на данок на промет, како го распродаде општинскиот имот и многу други патриотски одлуки на штета на граѓаните. Очигледно кратка е меморијата на Иванов, но граѓаните знаат кој направи од Штип центар на истокот, стои во писмената реакција од СДСМ Штип. Оттаму посочуваат дека централната власт на СДСМ во Штип за само 1 година вложи во проекти како реконструкција на улици, пешачки конзоли на река Утиња, нова хидроцентрала Злетовица и слично.